Општина Велес е дел од проектот Енерџинет, тематска мрежа на прекограничните локални власти за одржлива енергија. Проектот предвидува одредени активности со кои ќе се намалат трошоците за електрична енергија, кои локалната самоуправа треба да ги спроведе. Во петте објекти на детската градинка Димче Мирчев најпрвин ќе се имплементира проектот за енергетска ефикасност. 82.000 евра ќе бидат искористени за поставување на термоизолациони фасади за енергетска ефикасност во пет објекти. Тоа се клоновите во детската градинка Димче Мирчев 2, 3, 4, 5 и 6. Исто така, Општина Велес ќе добие и опрема за отварање на канцеларија за енергетска ефикасност, односно компјутер, канцелариски мебел, во која во време траењето на проектот исто така ќе има и се обезбеди едно работно место. Покрај детската градинка Димче Мирчев, Општина Велес ќе спроведе проект за енергетска ефикасност во сите објекти кои се под надлежност на локалната самоуправа. Иако и во општинската зграда треба да се имплементира проектот, сепак градоначалникот Чадие вели дека општинската зграда ќе се реконструира со сопствени средства. Ние многу брзо ќе распишеме, да ве информирам, и тоа постапка одма после изборите за промена на кровната конструкција на општината. Гледате самите дека имаме соодветни проблеми таму и после полека континуирано, бидејќи не е голема површината на зградата, ќе преминеме и кон изолација надворешна на зградата. Во наредниот период тоа можеме да го направиме како општина, сами да го изработиме. Сериозноста на општина Велес уште еднаш се потврдува кон потребата од енергетска ефикасност, имплементирањето на со низа проекти што се развиваат во моментов и во општината, знаете и самите. Тоа се промена на врати, прозорци по училиштата, интервенциите на топловодните системи, замена на уличните осветлувања и така натаму. Водечки партнер од македонската страна е Општина Велес, а партнер е и Општина Прилеп. Партнери од грчката страна се општините Флорина, Ираклија и Визалтија. Вкупната вредност на проектот е 799.544 евра или 49 572 348 денари. Одобрени средства за партнерите од македонската страна се 285.000 евра, а Општина Велес ќе добие средства во вкупна висина од 147.500 евра.